Почнавме да разговараме за распределбата на политичките субјекти и граѓанскиот аспект во распределбата на ресорите. Ги приближуваме во полека ставовите. Верувам дека и помеѓу самите политички партии има средби и состаноци кои што се потенцијални наши партнери. Ние продолжуваме вечерва, веројатно ќе се видиме со Деса до вечер, како една втора средба, така да интензивно работиме, сигурно средбите ќе траат и до касно во ноќта. Конечна цел е да ги скратиме максимално можно деновите за постигнување на договор. Дали тоа значи дека утре ќе го поднесете пред собранието? Кога очекувате? Верувам дека најголемите оптимисти не може тоа да го очекуваат. Знаете дека се пресериозни работи. Многу ни е важен квалитетот на луѓето. А уште не сме ги отворили минија. Генерално, рековме докаде има подготвеност околу ресорите. Но целото тоа може да ни падне во вода ако се нема квалитетни кадри. Квалитетот е пред се и мене ми е драго што сите потенцијални партнери во новото парламентарно или владино мнозинство му дават предност на квалитетот на кадрите. Тоа е најважниот дом. Нема сигурно да не успее коалиционата соработка и договор заради ресор повеќе или помалку. Многу е важно и миња. Ако има квалитетни миња, верувам дека тоа ќе ни помогне на сите за да конечно го заокружиме пакетот. Ние разговараме со сите. Наша цел е сите 67 подписи кои што ги крепат партиите позади кои што стојат да бидат цело новата влада. Сите се шансите отворени према сите политички партии. Верувам и нивните шанси према нас се отворени. Тоа е взаемно помеѓу сите партии. Моја желба е, како што реков, сите 67 пратеници да стојат за новото парламентарно мнозинство. А претходно на средбата со Села, дали имаше некакви барања од негова страна и кои се тие принципи за кои што велите дека разговарате по секоја средба со партијата, со партиите? Еве, неколку само ќе на да го вестам, заради тоа што се уште се пеглат до крај сите. Европска унија и НАТО. Владење на правото и враќање на правната држава. Целосна реализација на Охридскиот рамковен договор. Честност, транспарентност и одговорност на власт, консензуалност во одлучувањето, меѓусебно градење на стратегијата на партнерите пред секои важни одлуки, без разлика во парламентот во владата, отчетност и дефинирање на едно општество за сите. Важно за сите. Има таму уште неколку важни принципи, во тој правец се сите овие работи. Партиите мора да подлегнат на целосна законска проверка, на своје финансирање. Нема заштита на ниту еден наш член. Ако сакаме да ја вратиме правната држава. Верувајте дека ако сега ја поставиме здравите темели, тоа што е важно за граѓаните, ќе ни биде од помош и на нас политичарите. Претходно Села потврди дека има одредени барања, дали ви ги соопшти барањата? Логични се, ние имаме према Зиеден Села и тоа има према нас, како што ние имаме према Беса и тие према нас и ние према Дуј и тие према нас, тоа е логично. Поселиот тој дел, јас сум среќен како што реков, сите главниот интерес се граѓаните и Република Македонија. Благодарам на сите.